Добродојдовте во уште едно кариера интервју. Денеска имаме честа да разговараме со Гентијана Пеза Соколовски, Lead HR Specialist во Леорон. Кариера.мк. Вистинската работа за тебе. Кажете ни малку повеќе за почетоците на вашата компанија, од кога постои, која беше иницијалната идеја за работа и како изгледа првите години од функционирањето? Леорон започна во 2010 година, односно баш сега пред еден месец го славевме нашиот 12-ти роден ден. Благодарам. Тимот, назад во 2010 година, тимот започна како мал тим со 50-ина вработени, кои што денес се нашите лидери, нашите луѓе што ја водат нашата компанија. Денес сме веќе многу развиени, сме со осум канцеларии во Скопје, Штип, имаме нови планови за други канцеларии во Македонија, ќе ви кажам понатаму, и со канцеларии во Блискиот Исток, во Дубаи, Абу Даби, Ријад, Оман и со многу планови и понатаму. Денес сме со 200 вработени и исто така веќе сме со години наназад една од водечките компании за обука и развој и консалтинг во Блискиот Исток. Во ред. А со оглед на тоа што работите со клиенти, нели, од Блискиот Исток, кажете ни нешто повеќе околу актуелните проекти на компанијата, дејноста и секако, нели, плановите за иднина. Главната дејност и мисија на Леорон Груп, на нашата компанија, е секогаш да ги подобриме и да ги зајакнеме способностите на нашите партнери, на нашите клиенти низ целиот Близок Исток и тие земји. Нудиме топ-ноч обуки за развој, различни консалтинг солуции за нашите клиенти. Нашите академии, нашите партнерства што ги имаме се од целиот свет. Носиме предавачи и нашите предавачи се исто така многу искусни тренери од целиот свет, од Америка, од Европа, од самиот Близок Исток. И секогаш, исто така, тоа што не прави нас посебни како Леорон и како компанија на оваа сфера е тоа дека нашите консултанти, нашиот тим, нашите вработени се најдобрите консултанти на Блискиот Исток. И они секогаш ги супортираат, нели, нашите клиенти и секогаш се тука за нивниот, не само еднаш, туку за нивниот понатамошен развој. Така. Како lead specialist во HR департментот, веруваме дека вашиот ден е исполнет. Кажете ни кои се најголемите предизвици за вашата компанија во моментот и како изгледа еден ваш работен ден? Кога ќе се вратам наназад 8 години, пред да започнам со мојата приказна во Леорон семејството, и кога ќе размислам како тогаш сум се замислила јас самата себе си во бизнис светот и во повозрасните години, е токму тоа што сум денес и тоа токму тоа каде што јас сум денес. Мојот ден е, секогаш го започнувам со, нели, кафе и доручек, со моите колешки во канцеларијата, со Morning's Here, песната од мојата омилена серија Friends. И со многу ентузијазам, со многу енергија, со многу позитивност за денот и за сите мои одговорности што ми следат во текот на денот. Секогаш, нели, едва чекам да започнам со сите обврски, е многу интересно. Секогаш има нешто ново што може да се научи. Така. И тоа е тоа околу мојот ден. Вообичаено, секогаш е мојот ден организиран однапред, но нормално е динамична работа и секогаш доаѓаат најнови работи и нови искуства. Во врска со предизвиците, секако нормално, посебно кога ние сме компанија што се стремиме константно и константно се растеме, секогаш предизвиците се тие што не прават, нели, да се адаптираме, да уште повеќе да се развиеме и да се подобриме на секоја сфера. Така. Бидејќи сте компанија која константно работи на проширување на својот тим, кажете ни кои отворени места фигурира како активни во моментов и кои профили на луѓе се најбарани од ваша страна? Имаме многу можности за вработување. Во моментов имаме веќе 70 отворени позиции низ нашите канцеларии во Македонија. Тоа што ние го бараме, што е првото нешто што го гледаме во нашите кандидати, е нивниот англиски јазик, поради тоа што во нашата компанија интерно официјален јазик ни е англискиот. Така. Исто така и со нашите клиенти секоја комуникација на англискиот јазик. Нормално, англискиот јазик мора да биде примарен. Да, примарен. Потоа, нормално, бараме комуникативни личности, мотивирани млади луѓе. Во врска со искуството, сме отворени секако за млади што немаат искуство, што само завршиле факултет, што имаат искуство исто така. Сме многу флексибилни. После тоа ние ги растеме и растат заедно со нашата компанија. Во врска со поспецифично позициите кои ни се отворени, имаме канцеларија која што веќе е во тек на отварање во Гостивар. Така. Планираме да вработиме 30 млади. Позицијата е Digital Learning Specialist, комбинација на sales, на малце треба да имаат познавање од технологија младите. Потоа во Скопје имаме годишно вработуваме четири пати за позицијата International Training Consultant и константно сме во раст. Така. Имаме исто таму околу 30 работни позиции отворени. Тука сме исто така, значи, англиски јазик is a must, потоа комуникативни млади кандидати и искуството исто така не е во значење дали има или нема, секогаш е добродојдено. Потоа од други позиции имаме finance specialist, во моментот вработуваме, operations specialist исто така, front desk representative, имаме отворена позиција, instructional design specialist. Ги повикувам сите млади, без разлика на нивното искуство, без разлика дали имаат нешто во, нели, во нивната кариера или тек ја започнуваат, да аплицираат, да не контактираат, ние сме тука за да одговориме било какво прашање. Така. Кажете ни нешто повеќе за тоа како изгледа интервју за вработување во вашата компанија. Интервјуата се прават во три циклуси. Така. Првиот циклус е телефонски, трае многу кратко, 2-3 минути. Во телефонскиот разговор претежно целта е да се дознае нивото на англиски на кандидатот. Така. Потоа вториот циклус е, се сретнуваме во нашите канцеларии. Тука повеќе разговараме околу Леорон, што работиме, позицијата, исто така и искуството на младиот и тие детали. И потоа третиот циклус и финалниот е помеѓу кандидатот, HR и, зависи од кој департмент вработуваме. Доаѓа лидерот и повеќе технички, имаме повеќе технички прашања и околу позицијата, околу искуството. Така. И за крај, што би препорачале на сите луѓе кои што се двоумат дали да аплицираат на отворените работни места и во вашата компанија, кои бенефити можат да очекуваат, нели, од работењето во Леорон? Секогаш, дали на интервју, дали кога ќе сретнам некој млад човек, секогаш ја кажувам мојата приказна во Леорон и како ја започнав. Имав само 21 година, имав многу малку, дури немав познавање за бизнис светот, како функционира една компанија, немав познавање за тоа што денес го работам. Но знаев дека сакам да бидам успешна и сакам да бидам во компанија која што ќе се грижи за мене, која што ќе ме расте и понатаму. Јас во Леорон започнав како front desk representative, поминав години низ различни департмани и денес го водам делот за човечки ресурси и имам искуство каде што јас живеев во Абу Даби одреден период, имам многу патувања поминато во Саудиска Арабија со нашите клиенти исто така. Компанијата ме има поддржувано, освен милион курсеви што, нели, стотици курсеви што ги имам атендувано до сега секоја година што ги имаме како цела компанија. Имам и сертификати кои што се глобални, како CIPD, или SHRBP HRM. Нудиме многу бенефити, нудиме стабилност за нашите леоронци, за секој што работи со нас, се вработува со нас. Нудиме, како компанија имаме одлична организациска култура, одлична атмосфера. Горди сме за тоа дека сме многу strong во делот за diversity и inclusion. Значи, во сите нашите канцеларии имаме 13 и повеќе националности. Како компанија исто така имаме одлични можности за раст, за развој, обуки за секој вработен, бонус за младите, за многу раст и на тој аспект финансиски. Исто така, значи, за нашите вработени што имаме направено, имаме и 10-годишен план за секој што се вработува во Леорон, имаме 10-годишен план за нашите бенефити како loyalty package. Значи, со секоја година знаеме точно што, како лојалност, што секоја година ни нуди екстра бенефити. За мене, тука сум веќе 8 години, е дефинитивно местото каде што и понатаму ќе растам и ги повикувам сите млади да аплицираат и да растат заедно со нас. Ти благодарам, Гентијана. Благодарам, Ружица. Кариера.мк. Вистинската работа за тебе.